Од услугите во банките и аптеките се најголемите поплаки на струмичани во Одделението за заштита на потрошувачите. Од Општинското одделение велат дека правата на потрошувачите многу често се повредени, но сепак во банките и аптеките се најмалку услужени и не онака како што налагаат нормите и правилата. Лоши услуги, но големи сметки. Во моментот се соочуваме со еден друг проблем. Се соочуваме со проблемот од сферата на банкарските услуги. Значи, тука имаме големи проблеми, каде што потрошувачите, значи, не се задоволни од услугите на банките кои што ги даваат. Посебно за таксите и надоместоците за одредени своји услуги за кои што граѓаните не се запознаени. Друг проблем со кој што се соочуваме во моментот е проблемите во фармацевската индустрија. Но докажал ли некој граѓанин на суд дека е во право? До овој податок тешко дека ќе дојдеме, а од Одделението во Општина Струмица велат дека тие ги упатуваат честопати до Народниот правобранител. За одредени производи или судски постапки кои што се водат, значи, за несоодветен пристап и начин на решавање на тој проблем, значи, ги упатуваме кај Народниот правобранител. По банките и аптеките, поплаките на струмичани стигнуваат речиси од сите јавни претпријатија, но и од малите сервиси и телекомуникациските компании.